По повод 10 години од потпишувањето на договорот за збратимување на општина Кочани и Перејаслав Хмелницки од Украина, денеска делегација од овој град беа во посета на општина Кочани. Во делегацијата се наоѓаа и стопанственици од збратимениот град со Кочани, кои изразија желба за продлабочување на соработката и инвестирање во општина Кочани. Заеднички се договоривме дека е потребна соработка повеќе полиња, да имаме соработка во делот на културата, да имаме соработка во делот на спортот и најповеќе во делот на економијата, односно да бизнисмените си го најдат своето место, да можат да соработуваат. Очекуваме дека 10-годишнината која што наближува од потпишувањето на повелбата за збратимување, ќе имаме сепак и поплодна и подобра соработка. Градоначалникот Димитровски го изрази задоволството од досегашната соработка со збратимениот град и најави успешна соработка и во иднина. Наша делегация приехала с города побратимов Кочаны, Переяслав-Хмельницкий. Целта на посета на делегацијата од Перејаслав Хмелницки е поводот дека се наближува 10-годишнината од првото потпишување на спогодбата за збратимување на градовите Кочани и Перејаслав Хмелницки. Во составот на нивната делегација, покрај претставниците од општината на Перејаслав Хмелницки, се наоѓаат и претставници на бизнис секторот, кои што се надеваат дека ќе успеат да остварат соработка со претставниците на нашиот бизнис сектор. И она што произлезе од овие разговори, што е многу важно за нив, е што успеа да добијат впечаток дека општина Кочани е многу успешна во добивањето на проекти кои се финансираат со парите од Европската Унија. Многу е интересно за нив и би сакале да тоа наше знаење преземат таму, за да бидат и тие исто така успешни, затоа што многу скоро и Украина ќе биде во можност да ги користи тие извори. Соработката со збратимениот град Перејаслав Хмелницки е од особено значење за Кочани. Оваа средба, како што истакнаа гостите од Украина, ќе биде можност да се согледаат можностите за искористување на средствата од Европската